Со молитви покрепени со духовниот еликсир од звуците на хорот Свети Јован Кукузел, како и одличен издувен вентил од секојдневните грижи и обврски, православните верници денес го славеа водичот на сите небесни сили Свети Архангел Михаил, празник на истоимениот храм во Виница. Со света архиерејска литургија, со која чиноначалствуваше владиката Иларион и свештеници од Брегалничката епархија, верниците се помолија за здравје. Владиката Иларион, честитајќи му го мандатот на новиот градоначалник Ивица Димитров, упати апел до присутните да ги следат Божјите заповеди и да се молат во Божјите храмови. Храмот Свети Архангел Михаил, како ново издание, е возобновен 1970 година на темелите на старата црква, за која пишани документи нема многу, но според сведочењата е градена далечната 1858 година. Од старата црква е зачуван целиот иконостас, а целиот материјал при рушењето бил ставен во подот на новата црква.